Večerva, zajedno so citovi protagonisti na scenava, od srce, od duša. Ti vi podarime muzika, koja što tlejala vo nas, sigurno, dosta vreme naназад, меѓутоа не си го дочекала до сега вистинскиот ден, може би. Е токму овој вистинскиот ден да споделиме може би најголемата емоција која што ја носиме во нас. Ќе следува сега едно музичко патување, кое што го започнуваме од тука некаде. Ќе свртиме низ многу места, поготово на Балканот, а нешто ќе гимнеме и од се она што е романтичност европска. Ќе тргнеме од тука и ќе се вратиме тука повторно. Затоа, бидете со нас, следете не и се надевам дека ќе уживате вечерва. Ви благодарам. Da.
Дојде времето да го представиме првиот гостин за вечерва. Го ставивме прв, затоа што беше нестрплив да се појави нова сцена, затоа што секогаш битолската публика, битолчани и се она што е поврзано со битол е некако му е многу мило, му е многу драго и навистина е многу среќен што е повторно тука после неколку пати. Наш, можам да кажам, најголем пријател, најголем другар, најдобар соработник, кога е во прашање стварањето на музичка документација и на моје огромно задоволство, ќе ви го најавам, човекот кој што важи за еден од најдобрите светски трубачи, Джамбо Агушев.
Следува да ја најавам специјалната гостинка за вечерва. Една од најдобрите балкански вокални интерпретаторки, кога е во прашање етномузиката. Една млада дама, која што многу често настапува на секаде ни светот, ја представува културата на незината земја, но секогаш на незините настапи покажува сериозно почитување кон македонската традиција и култура. И многу ми е драго што денес е таа со нас вечерва. Така што предлагам еден голем аплауз за нашата гостинка Даница Крстич од Србија. Thank you.
Ja bih vam se puno svima zahvalila, pre svega na ovoj privilegiji i časti da večeras pevam pred vama. Puno hvala organizatorima koji su me pozvali, kao i ovom sjajnom orkestru. Tako da ja vam se još jednom puno zahvaljujem i iskreno se nadam da ćete uživati u koncertu koji smo pripremili za vas. Hvala vam. Thank you.
Патувањето го продолжуваме. Бевме малку до Франција, затоа што едноставно битолскиот темперамент, менталитет, како да го наречам, многу наликува на тој францускиот, затоа што имаме нераскинливи врски со таа култура таму, па затоа моравме нешто да допреми од таа романтика во музиката, би рекол. Веќе е време за третиот наш специјален гостин, кој ни доаѓа од Бугарија. Се работи за еден исклучителен инструменталист, кој што го освојува светот, секој дневно концертира на секаден и светот, и на наше големо задоволство, денеска е тука со нас, да ни покаже од неговите исклучителни музички вештини, да остави емоцијата, онака како што и ние оставаме тука, заедно да направиме уште еден блок кој што верувам дека ќе ви се допадне. Предлагам еден голем аплауз за Ангел Демирев на гитара.
Колега, се враќаме кон нашето огниште и оставаме да уживате уште малку.
vraći se. Borole, sestro,
Сакам најголемиот аплауз да го упатиме сега на екипата од Центарот за култура од Битола, начело со господја Маја Андоновска и Илиевски. Секако голема благодарност и до Македонската радиотелевизија, која што е тука со цела екипа да го проследи овој настан, да го документира овој настан, да остани за век и веков во аналите на македонската музичка историја. Е, сега морам да ги поздравам сите овие луѓе овде. На брзина ќе ги поздравам и ќе ги представам. Еден голем аплауз за овој прекрасен оркестар, кој што е белек на градот и државата. Сакам да ги представам сите овие луѓе кои што денеска од срце ја подарија нивната музика. Ќе започнеме одма веднаш до оркестарот, човекот на гитара Тони Цветановски. Веднаш до него неуморниот, веќе легендарен битолчанец Зоран Ристевски. Озо! Имаме уште една градска легенда од Битола, Павле Јаневски на бас. Зоран Јагоридовски, познат како Конга, нашиот верен пријател. Голем аплауз за Горан и Пеце, нашата дувачка подкрепа денес. На клавијатура и хармоника вечерва од срце за вас Кирил Стојчевски.
Сепак, најголемиот аплоз ќе го имаат нашите гости. Ангел Демирев, Джамбо Агушев и нашата дама вечерва специјално Даница Крстич. Од срце за сите вас. Ова патување ќе си го завршиме тука, дома, со најголемата химна, песната која што го обиколи светот, песната може би која што ја знаат најмногу луѓе во светот, песната која што на Балканот се уште предизвик за многу солзи, за многу емоции и мислам дека нема човек на Балканот кој што не ја знае. Yeah.
Thank you.